Добро утро и од мене и од Дејан Дуневски, председател на планинарскиот клуб I Love Hiking Macedonia, кој што е организатор на традиционалното искачување на врвот Љуботен по повод 13 ноември, денот на град Скопје. Всушност Љуботен е планина која што го штити нашиот град и се наоѓа на грбот на град Скопје. Прице, добро утро, Дејан, и благодарам за одвоеното време. Добро утро, поздрав до вас и до вашите гледачи и благодарам на поканата што ме поканивте да го снимим ова за нашите гледачи да знаат како треба да се дојдат, да учествуваат на нашето традиционално искачување на Љуботен. Традиционалното искачување оваа година се организира по шести пат, а ќе се случи в недела на 12 ноември. Па, ајде една информација за сите љубители на природата, на планинарењето, кои што сакаат да се приклучат на ова одлична иницијатива која што собира на вистина огромен број луѓе, што всушност ќе се случува и што е потребно за да се биде дел од овој убав настан. Вака, значи, ние одиме еден ден порано, 13-ти е денот на ослободување на Скопје, ние ќе одиме на 12-ти, поради тоа што недела е поблиску. Треба, на овој настан ќе имаме за прв пат три настани во еден голем настан. Значи, ќе имаме родители и деца, со Ирина ќе се качуваат бебиња, дечиња до домот Љуботен. Ќе имаме велосипедска тура, значи, која ќе биде или до домот, тоа ќе биде едната, а втората ќе биде до врвот Љуботен. Тоа ќе бидат неозбилни велосипедисти од Скопје. И планинарската тура која ќе водиме ние као клуб. Значи, тоа ќе се одвива од Старо село до планинарски дом Љуботен, каде што ќе се отвори настанот. Настанот ќе го отворат наши членови и од тука одиме заедно сите до врвот Љуботен, се враќаме назад. Е, са, исто карактеристично за овој настан е тоа што кога за прв пат да го овековечиме, тоа знаме што влегло за време на ослободување на Скопје со третата македонска бригада во град Скопје. Ќе го земеме од борците кои се нели во подминати години и ќе го качиме на врвот Љуботен, го вееме за нив, се враќаме и симболично со слики ќе го овековечиме тоа, ќе го спуштиме доле, ќе им го вратиме со нивни пораки за нас и за сите други. За оние што никогаш предходно не го искачиле Љуботен, би сакала малку да ја објасниме целата патека. Го спомнавме планинарскиот дом Љуботен, што се наоѓа всушност на средина, помеѓу стартната точка, која што е во Старо село, и врвот Љуботен. И од Старо село до планинарскиот дом има само 6 километри, кои што слободно можам да кажам дека може да ги спешачи секој, значи дури и рекреативци, не планинари кои што редовно планинара. Така е, добар повик. Ова е за сите што доаѓаат на водна, нели го качуваат, ако се од град Скопје, ако се од било кој град друг, треба да имаат мала спрема за да дојдат до планинарскиот дом, пошто 6 километри со висинска разлика од 700-800 метри не е воопшто големо. Значи се качува за 2 сата, 2 часа, се качува 2,5, ако некој ден не е спремен и за 3 часа, ама тоа воопшто не е многу, пошто денот е нели голем. Стартуваме во 7:30 часот од пред школото, значи таму има многу голем паркинг, тоа е битна работа која треба да се потенцира. Сите што ќе дојдат со собствени возила да ги паркираат до школото, има едно големо фудбалско игралиште и тука се паркираме за да не може нагоре да не се качуваат каде што идат луѓето, нели да не им сметаат, пошто ќе има нели редици од луѓе нагоре. Од домот, кај домот ќе има голем, ете, тоа не е најавено, ќе се тек сега ексклузивно. Ке има диджеј, значи ке си има музика тие што ќе останат таму. Ке имаме еден куп покровители што ќе делат производи, ке има храна. Ете голем поздрав до Периса да го зашо ние спадна у пресред да го менуваме планинарското гравче во чорба, зеленчукова чорба од брокула. Значи он се понуди од него да биде тоа, така да ке има храна, ќе го качиме врвот Љуботен. Као планинарски дом е точно на средината. Колку што ќе качите до дома, толку има и до врвот. Е, се тие што поспремни, тоа треба издржливост, треба качат до врв. Еве еден голем повик до сите кои сакаат да се приклучат на вакво искачување, да ги почитуваат планинарските клубови што се кај нив во градовите, да искачаат со нив, да качуваат некои делници мали, тури, големи, за да сватат тежината на оваа тура, за да можат да дојдат да ни се приклучат, да дојдат да го качат врвот со нас заедно. Поради тоа што ако стартувате од домот од компјутерот, дојдете до врв,
Значи ќе изгорите и после тоа нема да знаете дали да утре дента дали ќе одите, дали ова е за вас. Ако ќе тоа постепено го правите, ќе може да го искачите, да ги искачите сите врвови, не само Македонија, било каде. Да, затоа се тука искусните планинарски водичи од Айлав Хайкинг Македонија, ние од останатите клубови планинарски кои што ќе го поддржат овој настан, затоа што на него се повикани да учествуваат и планинарските клубови од цела Македонија. Така е, да, има покана, се приклучуваат, се повеќе и повеќе има планинарски клубови, се отвараат нели сојузи, нашата федерација, еве, имавме годишно собрание, кој искача дека сме најбројна федерација од сите спортски федерации. Поради тоа што имаме големо членство на многу клубови и секој клуб во него содржи нели голем број на членови, секој клуб има. Така да едни од поголемите градови како Куманово и Тетово се секогаш тука со нас, они и поблиски се нели побрзо ќе доаѓа до Љуботен. Така да кима доста клубови, кима голема дружба, запознавања нови познанства. Ја мислам дека ќе биде интересно. Само треба времето да послуши, поради тоа што минатата година, обично на секоја една година добиваме добро време, така да оваа година треба да биде добро времето. Да, минатата година за малку не успеавме да стасаме до врвот поради лошото време, но тоа не ни спречи да дишаме чист воздух и да уживаме во дружбата и во убавата Шарпланина. Љуботен е место за кое што се вели дека се прекршуваат ветриштата на Шарпланина и затоа делумно важи за Суров врв, но од друга страна е врв кој што нуди една спектакуларна гледка. Па да, оне као пристаништа на Скопје, таму доаѓаат сите ветришта супалски што доаѓаат од Алпите, као паѓаат, доаѓаат, удираат на Шарпланина. И сега Љуботен е баш таков грандиозна пирамида што доаѓа над градот Скопје. Кога доаѓаат тие ветришта дневремења, они ги влечат. Значи, он е како еден чувар на градот. Не дозволува таа страна доаѓаат тие големи невремења. Додека Албанија и Црна Гора ги доживуваат сите тие невремења околу, ние имаме тој таков беден тука точно пред нас. Гледките до згора се фантастични. Значи, тој срдот што се поминува крајниот дел, можам да кажам дека ретко каде се доживува такви убави. Има голема страхопочит поради тоа што има големи падови и самиот срт не е многу долг, али доволно долг за да, не знам, ајде сега, да се пронедеш самиот себе, пошто тука си сам. Ке сватиш дека тоа што го чекориш, го пешачиш од една точка до самиот врв, тоа мало нешто е, тоа си ти. Тука си, знаеш колку си жив. Така да, ете, ајде да кажеме дека Љуботен ти дава доволно живост. И мислам дека секој еден што еднаш си искачил на Љуботен, дека со голема веројатност ќе стане планинар и ќе се влюби во планините. Дејан, спомнавме на почетокот дека оваа година за прв пат во рамки на традиционалното искачување на Љуботен ќе се случи искачување на мајки со деца, па дури и со мали бебиња. Е сега, за да ги мотивираме младите мајки кои што во моментов не гледат, секако и татковци, малку да ни објасните за целата таа идеја и како е замислено да се реализира овој дел родители и деца. Повака, водството го има Ирина Дишовска, Ирина Камиловска сега, нели, да, мајка. Она ги организира мајките, го собира списокот на мајки што треба да дојде. Нашиот клуб организира водичи за тие мајки и евентуално ако треба некој џип догоре се качи за не дај Боже некоја не може да го доноси за 2 саата, 2 часа, али мислам дека ќе бидат спремни мајки, пошто поради тоа што кога дојдовме во планинарството, бевме многу млад клуб и од нашиот клуб има до сега, после 15 години, има многу мајки што имаат деца. Така да, до сега се најавени 27 деца, денеска баш добив информација, а има тек цела недела. Нели, ке се охрабрат и други мајки, тоа се околу 100 луѓе ке бидат. Со мајки и татковци со некои пропратни нели, луѓе што ке ги дружат. Така да, кима голем број на луѓе. Сега, они треба да испечачат едно водно. Тоа е нивна, само не толку стрмно, поради тоа што водно е 4 км, ова е 6 км. 2 км имаат може повеќе за одење, ама мислам дека нема да им биде. Ти имаат на помош водичи од нашиот клуб, како што реков. Еден джип ќе биде тука, ќе патрулира за дете, не дај Боже. И ќе имаат, кога стигнат горе, ќе имаат кај да се пресоблечат. Обезбедивме од ПК Љуботен една куќерка. Ќе имаат обезбедено некој кремчиња од не знам, од овоше, органски, ќе имаат да кастат
чорба е дека имаат нова работа, дека имаат музика, дружба, ќе делиме некои награди, исто имаме, ете тоа е новитет, пак ексклузивно, бандани ќе има и овој пат ќе поделиме, значи тоа се бесплатно, не наплаќаме ништо за тоа. Така да само треба да дојат и да се дружат. Тоа значи дека сите услови се исполнети за еден прекрасен ден поминат на планина, еден убав семеен настан кој што ќе ги собере на едно место љубителите на планината од повеќе генерации, од најмлади до највозрасни, останува уште и времето да биде наклонето и да се ужива во убавината на љубот. Така е, времето се надеваме, сега недела ден однапред го гледаме дека е сончево, само ќе сакаме малце температура да биде поголема, за да можеме хедонизмот да го истераме кој што треба кај домот. Ги поканувам сите кои се у можност, значи без разлика на годините, тие 2 часа да ги испешачат, за да можат горе да видат убавината на природата, на чистиот воздух, не знам, на дружбата и така. Благодарам Дејан за одвоеното време и за разговорот. Љуботен на вистина е прекрасен, впрочем како и сите други планини во нашава Македонија, особено во есен кога е се наоколу шарено, колоритно, па не ја пропуштајте оваа можност да уживате во убавините на есента и во убавината на Љуботен. Сите дополнителни информации околу тоа како може да се приклучите со собствен или со организиран превоз, можете да ги најдете на социјалните мрежи на страницата на iLove Хайкинг Македонија. Ви посаквам убав остаток од денот со надеж дека ве мотивиравме следниот викенд да излезете и да бидете активни, да уживате на Љуботен или на некој друг врв во нашата убава Македонија.